Секое ветеринарно друштво има база на податоци за животните за кои се грижи и редовно се врши контрола на истите. Заштитата од заразни болести ја вршат ветеринарните власти во Република Македонија со редовна годишна наредба за вакцинирање на животните, како превенција од заразните заболувања. Контролата кај домашните животни е исто и оди по наредба и контрола на Агенцијата за храни и ветеринарство. Ние си имаме база на податоци, секое ветеринарно друштво си има свои комитенти кои се грижи за здравјето на нивните животни и по годишната наредба што пред малку што спомнав, ја добиваме секоја година, ние си вршиме контрола и вакцинација на сите животни што се под наша надлежност. Што значи дека секое животно, овца, свиња, говедо е под наша контрола, е вакцинирано и обележено прописно. Сопствениците на животни сѐ повеќе ги користат услугите на ветеринарните друштва. Секој држател на стока има право да си одбере ветеринарно друштво кое ќе му биде матично од било кој дел на Македонија, доколку економски им се исплати таа соработка. За заразните болести што се однесува, кои ги опфаќа годишната наредба, тие се 100% опфатени. А за другите болести кои не се заразни, сопствениците нормално си калкулираат ако се работи за појаки болести, викаат ветеринар, некогаш сами си помагаат едни на други. Меѓутоа, соработката е добра. Доктор Кузмановски истакна дека граѓаните се свесни за потребата од редовната вакцинација на животните, бидејќи преку нивната здравствена заштита се води грижа за здравјето на луѓето.